Јас би сакал да продолжам со вториот дел од осмото блаженство, кое што ни е запишено во Матеј 5 глава од 10 до 12, 3 стиха. На некој начин минатата сабота го фативме само 10 стих. Па јас би ги прочитал првениците 3 стиха повторно. Блажени се оние кои се гонети заради правда, зашто е нивно Царството Небесно. Блажени сте кои ќе ве навредуваат и гонат и говорат лажно против вас секакви лоши зборови заради мене. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата, зашто така ги гонеа пророците кои беа пред вас. Минатиот пат рековме дека прогонствата се загарантирани, едноставно неизбежни за христијанинот. И тоа заради разликата што ја прави Христос во животот на еден христијанин. Затоа што оние кои што гонат, кои што го распнаа Христа, всушност и понатаму го гонат Христа во нас, во оние верни христијани. Поставивме прашање минатиот пат, кои се оние кои што се гонети? Рековме, оние кои што се дел од Царството Божјо, оние кои што претендираат за него, кои што живеат според блаженствата. Значи, гонети се оние кои што се бедни по дух, оние кои што се кротки, понизни, миротворци и така натаму, колку и да тоа чудно звучи, меѓутоа еве и во поуката видовме колку им било тешко и на учениците да го сватат, да ја сватат суштината на Божјето царство. А камоли на светот. Самиот Исус вели, Царството Божје не е од овој свет. Исто како и неговите жители. Исус им вели, во Јован 15 глава се сеќавате, минатиот пат ги читавме тие стихови. Вие не сте од овој свет, да бевте од овој свет, светот и вас ќе ве слушаше. Мене не ме слушаше и вас нема да ве слуша. Мене ме гонеа и вас ќе ве гонат. И ајде да се подсетиме на неколку стиха во контекст на ова, дека прогонствата се загарантирани. Филипјаните 1.29 читавме минатиот пат. Филипјаните 1.29, зашто вам ви се даде милост заради Христа, не само да верувате во Него, туку и да страдате заради Него. Или прво послание до Солуњаните 3.3. За да не се поколебате, односно да не се поколеба никој во овие маки, зашто сами знаете дека за тоа сме определени. И оној познат стих што го нагласивме во второ послание до Тимотеј 3 глава, 12 стих, значи, зашто сите оние кои што сакаат да живеат побожно во Христа Исуса, што? Ќе бидат гонети. Сите. Затоа не треба да не изненадуваат прогонствата. Едноставно таков е светот во кој што живееме, свет кој што е против Христа, свет кој што е против вистината, свет кој што е против, е во бунт против Бога и против Божјето царство. Како ќе бидеме гонети? И гледаме во 11 стих, 3 работи се спомнати. 3 начини да кажеме. Матеј 5.11, да го повториме. Блажени сте кога ќе ве навредуваат и гонат и говорат лажно против вас секакви лоши зборови заради мене. Значи, навреди, прогонства, физички, и лаги. И лоши зборови заради мене, вели Христос. Минатиот пат само нагласив, спомнав и сега ќе кажем, значи навреда. Не знам дали, предпоставам дека заради Христа сега збориме, не заради самите себе, некојаш некој не навредил, значи имал доволна храброст и тоа во лице да не го каже. Не е ни ова ништо чудно, не треба да не чуди, ако, еве се подсетиме на Ное, да кажеме, ми доаѓа како пример, во негово време кога тој проповедал за потопот кој што следел, бил страшно навредуван. Го правеле луд, меѓу другото. И ништо чудно, во светот на
ненормалните, нормалниот изгледа чуден. Исус бил страшно навредуван исто така. Но трпеливо ги поднесувал навредите. Еве да читаме во 1 Петрово 3:9, што ни вели овој стих. 1 Петрово 3:9. Не враќајте зло за зло или навреда за навреда, туку напротив благословувајте. Зашто сте повикани за тоа, за да наследите благослов. Блажени сте ако ве навредуваат, меѓутоа вие не треба да навредувате назад, туку да благословувате. И нормално, ова е една наново родена личност, кажавме. Не може ова да го живееме во нашата грешна природа. Ние сме по природа такви, сакаме да вратиме. И еве во Копнежот што вели на 301 страна, тешкотиите на кои наидуваме можат да бидат значително намалени со онаа кротост, а знаеме дека едно од блаженствата беше блажени се кротките, значи тешкотиите на кои наидуваме можат да бидат значително намалени со онаа кротост која се крие во Христа. Ако ја поседуваме понизноста на нашиот Господ, тогаш се издигнуваме над навредите, прекорите и непријатностите на кои секојдневно сме изложени и тогаш тие престануваат да фрлаат мрак врз нашиот дух. Многу е значено ова да се издигнете над навредите, кои што вели овде дури секојдневно може да се случуваат, односно сме изложени на нив. Рековме минатиот пат, доколку одиме во тој правец спротивно од струјата, значи од светот, тогаш неминовно е да дојдеме и до вакви ситуации. Но тие навреди нема да фрлаат мрак над нашиот дух, ќе бидеме и понатаму ведри, радосни. Затоа што не навредуваат нас, туку го навредуваат Христа. Копнежот, страна 353. Оние кои стапуваат во судар со непријателите на вистината, се соочуваат не само со луѓето, туку и со сатаната и неговите посредници. Тие треба да ги имаат на ум зборовите на Спасителот. Ете, јас ви испраќам како овци меѓу волци. Брзоран спомна долина на смртта, меѓутоа оваа земја може да ја наречеме и долина на волците. Затоа што само христијаните се оние кои што се налик на овци, то се овците, и овде Исус вели, ви испраќам како овци меѓу волци. Но видите што вели понатаму. И што може да очекувате сега? Вие како овца меѓу волците. Вели, нека почиваат во Божјата љубов и духот ќе им биде мирен, дури и при лични навреди. Ова е тешко, да. Ама затоа треба наново да се родиме од духот, за да може ова да биде лесно. Господ ќе ги опреми со небесно оружје. Неговиот дух ќе влијае на умот и срцето, така што во нивните гласови нема да се почувствува завивањето на волците. Много интересен цитат. Ние не сме волци, ние сме овци испратени меѓу волците. Кај нас не сме да се слушне оној глас, она завивање на волците. Ние треба да биме кротки, понизни, смирени. Господ ни даде мир и во личните навреди, љубов, едноставно кон оние кои што не навредуваат. И видите како Исус ги претрпувал навредите, посебно овој цитат исто од Копнежот, 734 страна, посебно до израз дошле навредите токму кога се нашол на крстот. Значи, ѓавол тука бил, мислам со сите сили, настојувал да го сруши Исуса затоа што знаел дека крајот му е близу на некој начин, поразот му е близу. Вели, Исуса, премален од умор и покриен со рани, значи знаете што поминувал, јавно го камшикувале. Војниците го одведува во дворот, односно во преторијата и повикаа цела чета. Му облекоа пурпурна наметка, сплетоа и му ставија венец од трњи и почнаа да го поздравуваат. Какво исмевање, вече.
биди поздравен цару еврејски. Го плука и паѓајќи на колена му метанисуваа, вели преводот. По времено некоја лоша рака бија грабнала трската што му била ставена во рака и го удирала со неа по трнливата круна, забодувајќи ги на тој начин трњето во неговите слепоочници, доека низ неговото лице и брада се слевале капки крв. Ова не можеме дури да си го представиме во нашите умови, камоли да го доживееме и да останеме онака кротки. Чудете се небеса, вџаши се земјо, гледајте го мачителот и мачениот. Разбеснетиот жган го опколил спасителот на светот. Подбивањето и смевањето се мешаат со непристојни пцости и хули. Неосетливиот жган му се подсмева неговото скромно потекло и на неговиот едноставен живот. Му се подбиваат на неговото тврдење дека е Божи син, а од уста до уста преминуваат простачки шеги и навредливи подбивања. И кој стои за сето ова се разбира сатаната. Сатаната го предводи свирепиот жган при малтретирањето на Спасителот. Замислите си некој простачки да се шегува со вас, да ве навредува, да се подбива со вас. Но тој сето тоа го истрпел, затоа што е имал онаа кротост. И кротките по дух се тие кои што се гонети и ќе можат да ги претрпат навредите и прогонствата. Затоа што се кротки, понизни. Стихот спомна дека и буквално, физички ќе бидеме гонети. Ќе дојдат по нас, така да се изразам. Еве го спомнам Илија, сега во овој контекст, од неодамна читавме за него. Илија бил за времето на онаа 3,5 годишна суша the most wanted. Сите него го бараат, никога да го најдат. Господ го сокрил. Кој знае колкава награди имало распишано, да кажеме така. И оние плакати, како во каубојските филмови, знаете. Да, се бара тој, the most wanted. А имаме ситуација, целото царство потонуло во идолопоклонство, страшно идолопоклонство. Никогаш не било како во времето на Ахав и Језавела. И поминуваат тие 3,5 години и сега Илија, Господ решил, Илија сега да се појави пред Ахав, знаете, првин со Авдеи се среќаваат, па овој да му каже на Ахав и сега доаѓаме во Прва Цареви, 18 глава, 17 до 19, и читам овие стихови. Кога Ахав го здогледа Илија, му рече, и сега внимавајте, ова е исто така дел од оние прогонства. Она што го очекува Божиот народ во последното време. Што му вели Ахав на Илија? На Илија кој што подоцна ќе биде вознесен. И еве се појавил на гората на преобразувањето. Ти ли си оној што го упропастуваш Израел? Па ова нели е прогонство? Ти ли си оној кој што го пропастуваш Израел? А Илија? Ова е Илија. А црквата на последокот што треба да представува? Треба да го представува третиот Илија. Кој бил и каков бил Илија? Кој бил и каков бил Јован Крстител, вториот Илија? А која е црквата денес? Зошто може би денеска нема прогонства? Зошто се си е мирно и тивко? Затоа што Илија имал храброст да му врати, да му каже, не јас, ти си виновен, ти и твојот дом. Јас не го пропастувам Израел, туку ти и твојот дом, зашто го оставивте Господа, а ти си следбеник на Ваал. И сега собери од целиот Израел, пред мене на гората Кармел и 450 пророци плюс 400, кои јадат покрај трпезата на Језавела на Кармел на двобој, па да видиме кој е кој. Се случува тоа што се случува на Кармел, следниот ден Језавела трга по Илија.
еве го физичко прогонство, иако не почнал да го гони, меѓутоа избегал. Од страв. Црквата и државата на крајот на времето ќе удрат на Божиот народ. Здружено. И се ќе се повтори, по кој знае кој пат. Овие што се малку, што се прават многу паметни, се виновни за сите неволи на земјата, тие се надвор од системот, тие не го слушаат системот, тие се против системот. Јас, меѓу другото, без да навлегувам во сите заднини на короната, која што сакале нејке ли ќе ја памтиме цел живот, значи никојаш немало на земјата таква ситуација, кај што сите бевме затворени на некој начин, короната беше, според мене, пробен балон, значи тест да се види кој и колку е против системот. И не само короната. Сите оние небулози, сите оние небулозни глупави закони и не знам што се донесуваат на светот некои земји, само служат за да видат која е таа толпа, кои се тие кои што ќе станат, кои што се уште се бунат. И потоа во планот нивни е вака или онака како да ги скротиме, како да ги ставиме во нашиот тор. Затоа што се уште се бунат, се уште се против системот. Тоа според мене беше короната. Значи, физички ќе не гонат, физички Божиот народ ќе биде под удар на црквата и државата. Црквата, она лажна црква се разбира. Ке зборуваат лаги за вас, ова е третиот начин на прогонства. Зад грб, значи, ако нема некој храброст да ве навреди во лице, тогаш зад грб ке зборува се и се што за вас. Ке лаже и ке зборува секакви лоши зборови за вас, и тоа повторно заради Христа. И ова е навистина тешко да се поднесе, знаете, едно е кога ке, може некојаш ке ви ги извртат зборовите и значењето нивно, меѓутоа некојаш ке слушнете нешто што никогаш не сте го кажале, не сте го ни помислиле, а не па да го кажете. Или сте направиле нешто што никогаш не сте помислили, нити пак сте го направиле. И такви работи. А ѓаволот е мајстор за вакви сплетки, да знаете. И не е лесно, пак ќе кажам, меѓутоа никогаш не било лесно, ниту ќе биде лесно за посветените христијани, оние кои што претендираат, сакат да бидат дел од Божието царство и кои што најнапред го бараат Божието царство и неговата правда. Еве да отвориме сега во прво послание до Коринќаните, 4 глава од 8 до 14. Тука имаме еден интересен подолг текст. Прво послание до Коринќаните 4, 8 до 14. Овде Павле со доза на многу сарказам и се обреќа на коринќаните, кои многу се гордееле со својата духовност и слава си придавале самите на себе. И не можеле да ја сватат всушност состојбата на апостолите и нивното христијанство, така да кажам, па погрешно ја сваќале нивната духовност преку тоа. Значи, коринќаните се гордееле со својата духовност и слава. Значи, некако христијанството за нив, како и денеска. Денеска христијанството не е гонето. Денеска имате славни проповедници, значи, привлекуваат внимание телевизии, по интернет, сателитски телевизии од претходната деценија и така натаму и така натаму. Не го гледаме оно што ќе го видиме овде, што Павле го опишува. И каква слика дава? Прво послание до Коринќаните 4, 8 до 14. И видите, со доза на сарказам им се обреќе им вели: веќе сте заситени, веќе се збогативте, без нас се зацаривте, и камо да се бевте зацариле, та и ние да царувавме со вас. И сега вели: зашто ми се чини, Бог не постави нас, апостолите, најпоследни, таму на крајот, како осудени на смрт, зашто им станавме призор на светот и на ангелите и на луѓето.
Вие се фалите со своето христијанство, со својата вера, уживате, така да кажам, а ние, ми се чини, нас апостолите, ние првоборците, како да сме на крајот, како да сме осудени на смрт. Знаете ли што има во предвид овде? Каква слика му доаѓа во умот на Павле? Последни. Или слика од Колосеум, или од победничката парада на римски генерал, кој што после победена битка доаѓа, каде што прво, значи има цела една процесија, каде што прво ги покажува своите војски, второ е пленот, за да на крајот од поврхата се поразените заробеници кои што биле осудени на смрт во арената. И Павле вели, тоа сме ние, тамо на крајот. Спремни за во арена и не чека смрт. И пред да излезат во арената, гладиаторите обично велеле, ќе рекле, моритури салутамус, ние кои ќе умреме ве поздравуваме. Така и Павле сега ги поздравува коринските христијани. Тоа сме ние, вели Павле. И вели, додава 10 стих, ние сме безумни заради Христа, а вие сте мудри во Христа. Ние сме слаби, а вие јаки. Вие сте славни, а ние без чест. До овој час гладуваме и жеднееме и необлечени сме и не бијат и скитаме и се трудиме работејки со своји раце. Кога не навредуваат, ние благословуваме. Ево сега. Кога не гонат, ние поднесуваме. Кога не клеветат, ние се обраќаме благо. Станавме како нечистотија на светот. Како смет, ѓубре во дрисла. Исфрлени од сите, се досега. Не, и потоа кажува, значи не го пишам ова за да ве засрамам, не ми е тоа целта, туку за да ве предупредам како своји возлюбени чеда. Тоа што вие го прикажувате како христијанство не е. Нешто фали. Како тоа вие се фалите, а ние сме таму на крајот. Како за смрт, како во арена, како смет, како ѓубре. Каде е тоа христијанство денеска? Вакво ли е денес христијанство? Денес христијанството е, се уште може да кажеме, популарно. Зависи кој е, општо вака зборувам, христијанството. 2 милиарди на земја, околу 2 милиарди се христијани. Ова денес не го гледаме. Денес проповедниците се почитувани, прифатени. И зошто е тоа така? Зошто христијанството не е фактор кој што вознемирува, ако се сеќавате на еден цитат од мината сабота. Секој оној кој што ја отфрла Божјата љубов, велеше Елен Вајт, всушност го сваќа и го прифаќа христијанството како фактор што вознемирува. Кого ние денес вознемируваме? Како да го нема Илија. Каде е Илија? Па нели црквата на последокот е третиот Илија? Како да го нема Илија? Го нема Јован Крстител. Ја проповедаме ли вистината, се прашуваме. И ако ја проповедаме вистината, треба да ни е јасно кога тоа во историјата, да ве прашам, вистината беше популарна. Постоеше ли такво време? Никогаш. Па поготово во ова последно време, кога ѓаволот со сите сили се труди да ја сузбие, да ја уништи, да ја убие, ако може вистината, иако никогаш нема да успее во тоа. Со што се фали Павле, значи, пак сме кај него во 2 Коринќаните 12 глава, ајде да не читам во 11 глава, кај што ги читавме оние моменти, каде вели 3 пати ве бичуван, еднаш каменуван, 3 пати доживеав бродолом, па ова опасности од ова, од она, секакви опасности. Во 2 Коринќаните 12 глава, 5 стих вели, ке се фалам со таков човек, како во претходната глава, а со себе си нема да се фалам, освен со своите слабости. Зошто ако би посакал да се фалам, нема да бидам неразумен, зашто би ја зборувал вистината. Но се воздржувам. Видите колку е понизен, колку е кроток Павле, колку воопшто нема високо мислење за себе. Напротив, но се воздржувам за да не помисли некој за мене повеќе од колку што во мене гледа или од мене слуша.
И за да не се возвишам поради прекумерните откровенија, даден ми е трн во телото, сатанин ангел, за да ме удира, за да не се возвишувам. 3 пати го молев Господа за тоа, за да го отстрани од мене, и тој ми рече: доста ти е мојата благодат, зашто мојата сила се покажува совршена во слабоста. Затоа со поголема радост ќе се фалам во своите слабости, за да се всели во мене Христовата сила. Останувам со добра волја во слабостите, навредите, неволите, прогонувањата, притеснувањата заради Христа, зашто кога сум слаб, тогаш сум силен. Зошто Павле останува со добра волја кога е слаб? Па затоа што знае дека тогаш Господ се прославува преку него. Христијанството не треба да биде славно, не може да биде славно ако е она христијанство од првиот век. Напротив, рековме, секој оној кој што сака да живее побожно во Христа Исуса ќе биде гонет. Ако не доживеете нешто, значи било каков вид на прогонство, не можеме сега да кажеме дека сите ќе бидеме како Илија гонети, тогаш треба да се запрашаме дали живееме и дали сакаме да живееме побожно во Христа Исус. Зашто пак ќе кажеме, прогонството е загарантирано. Нема опција, не може да изберете. И сега ќе читам цитат од големата борба: зошто денес е мирно, зошто денес е ваква ситуацијата каква што е, зошто денес не гледаме такви неволи, такви прогонства. Големата борба, 48 страна, оригинално. Вели Елен Вајд, но постои уште едно важно прашање што денеска треба да го привлече вниманието на црквите, а тоа е, го цитира 2 Тимотеј 3:12, апостол Павле изјавил дека сите што сакаат да живеат побожно во Исуса Христа ќе бидат гонети. Тогаш зошто се чини дека прогонството речиси престанало? Речиси затоа што има некаде тук-таму. Меѓутоа го нема она од тоа време. Единствена причина, вели, е таа што црквата се прилагодила кон светот и не предизвикува никакво противење. Го нема Илија. Верата на нашите денови го нема веќе оној чист и свет карактер што е одбележила христијанската вера во времето на Исуса и апостолите. И сега внимавате, ова ми е болдирано. Христијанството изгледа толку популарно во светот само поради својот компромис со гревот, поради тоа што големите вистини на Божјата реч христијаните ги посматраат рамнодушно и што има толку малку вистинска побожност во црквата. Рамнодушни. Ке слушаме од ова уво, ке излезе од тоа уво, ке памтиме доека сме тука, после ке заборавиме. Добро, и онака сме заборавни, да кажеме, во овој век во кој што живееме, во ова бурно време, меѓутоа не смееме да сме рамнодушни, драги браќи и сестри. Најважно нешто во животот е спасението, не знам што има друго. Еве, во пуката беше цитиран стихот: што ако го придобиеме целиот свет? Што и да е од овој свет ако го придобиеме, ако си напакостиме на својата душа? Што сме направили? Со што можеме да ја отплатиме, да ја добиеме својата душа? Со ништо. И потоа додава цитатот: штом верните ќе се вратат на верата и силата на апостолската црква, тогаш неминовно пак ќе оживее духот на прогонството и повторно ќе се распали огнот на гонењето. Значи да, можеби се поставува прашањето зошто е така како што е, затоа што можеби сме ја разводениле премногу вистината. Или можеби премногу ја растегаме. Имаше една мисла, една мудрост, вели: немој да ја растегаш вистината како ластика, оти кога ќе се пушти, ќе те плесне по уста. Значи си има се своји консеквенции. Поготово со вистината, не смееме да си играме. Зошто ќе не гонат? Па, нели, христијаните се прекрасни луѓе, кротки, вакви, такви. Што вели 10 стих? Гонети заради правда. 11 стих? Заради мене. Значи, заради Христа е. И заради правдата. Оние две работи кои што светот не ги сака.
Ајде да не читаме пак Јован 15 глава, меѓутоа Исус таму вели: вие не сте од светот, вие сте против овој систем. Затоа светот не ве сака. Исто и со мене беше. И нормално е, ако мене не ве сакаше, дека и вас нема да ве сака. И потоа додава и вели таму: ако не им кажев, ако не им зборував за греот, немаше ни да ме гонат, ама, значи, Исус дојде да не спаси од греот. Главна тема беше греот, од една страна, од друга страна Божјата правда, Божјето царство. И тоа е она што им боде очи на луѓето. Значи, и како што вели, мене ме замразија без причина, тогаш и вас ќе ве намрзат без причина. И, меѓутоа, причината всушност е Христос. Причината е праведноста. Не мора ништо да правите во овој свет. Само живеете како што Христос живееше и ќе доживеете прогонство. Неминовно е. Меѓутоа, ако е сега вака, како што ни кажува Исус, тогаш ќе си рече човек да се повлечеме. Кој сака вакви работи? Но што велат следните стихови во проповета на гората на блаженството? Откако Исус ќе каже: добро, ќе го спомнеме тоа на крајот, нали, радувајте се, веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата, зашто така ги гонеа пророците кои што беа пред вас. Значи, откако зборува за прогонствата и блаженството за прогонствата, потоа што вели? Ај повлечете се таму во манастир, таму некаде, не знам, молете се или тргнете се да не бидете гонети, или што вели? Вие сте солта. Вие сте светлината. Не, вие тука треба да бидете, да светлите, да делувате како солта, одвнатре, неприметно, ама и однадвор како светлината. Затоа понатаму здравје. Но нема повлекување. Или во Јован 15 глава, откако Исус ќе им каже, значи дека ќе бидат гонети, дека нема да бидат сакани од светот, 26 и 27 стих, откако ќе го завршен, че тој дел, не го читав, нели, заради времето, вели, ако ќе дојде утешителот, значи Јован 15:26, ако ќе дојде утешителот, кога јас ќе ви го испратам од таткото, духот на вистината, кој излегува од таткото, тој ќе сведочи за мене, а и вие ќе сведочите, зашто сте со мене од почетокот. Значи, ќе сведочите и што ве очекува. Јован 16 глава продолжува и вели од првиот стих: ово ви го кажав за да не се соблазните, она претходно. Ќе ве истеруваат од синагогите, а ќе дојде час, колку и да е ова, тешко да се свати, меѓутоа тоа е тоа, ќе дојде час кога секој што ќе ве убие, ќе мисли дека му служи на Бога. Заблудата е опасна работа. Павле беше тој истиот кој што ги гонеше христијаните, а мислеше дека му служи на Бога. И третиот стих: а тоа ќе го прават, затоа што не го запознаа мојот татко, ниту мене. Не го познаваат Бога. Тие што не го познаваат Бога, ќе ги гонат оние кои што го познаваат. Или Елен Вајд додава во Копнежа на вековите, се трудев да го најдам тој цитат, дали може би не е во Копнежата, но ја мислам дека е таму, ајде следен пат. Не ми текнува никако на некој клучен збор за да го претржам, да го најдам, а она Копнеж на вековите, кој што ми е целата ишпартана овака со маркери, не знам ни кај. Она распарталената, која што толку многу проучување, не знам дали сум ми кажувал, во период на, така, тежок период на 2 години, као, да кажам, изолација, така го викам јас, од животот, Копнежот на вековите, така ме подигна, ми беше основната книга која што ме подигна, значи, и ме одржа во верата, Господ преку неа, и таму вели дека на едно место, оние кои што само ја познаваат теоретски вистината, ќе ги гонат оние кои што ја живеат вистината. Во контекст и на ова, значи ќе ви истеруваат и од синагогите, и ќе дојде час кога секој што ќе ве убие, ќе мисли дека му служи на Бога. И, како што кажав, ќе не замрзат заради Христа, и светот всушност удира по Христа. Христос сега не е тука, меѓутоа затоа удираат по христијаните. Оние кои што живеат, проповедаат како Христа, го проповедаат истото Евангелие. И да не забравим на крајот, ова е многу убав дел,
прогонетите се благословени со двоен благослов, дека ќе го наследат Божито царство. Нивно е царството и се што е во него. И како треба да се однесуваме во прогонството, 12 стих, како што минатиот пат јас почнав да скокам овде на катедра. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата, зашто така ги гонеа пророците кои беа пред вас. Како да се радувам и уште и да скокам од радост во прогонство? Па еве зашто? Зашто? Причината една е зашто е голема вашата награда на небесата. Колку голема е нашата награда на небесата? Имаше една мисла во пауката, мора да ја најдам, се извинувам, ќе ја најдам. Неа прочитавме од еден протестант. Во понеделникот од Джим Елиот. Вели, не е луд кој дава нешто што не може да го сочува, смисли на животот овој земски, за да го добие она што не може да го изгуби, а тоа е вечниот живот. Апостолите живееле со ваква мисла. Не било проблем за нив, ни прогонството, ни ништо, и животот биле спремни да го дадат затоа што знаеле што ги очекува. Она што никој не може да им го земе. А какава е таа награда на небото? Може ли да се спореди било каков живот овде на земјата со неброени години? Милиарди, нема да ги броиме едноставно. Како би изгледало онај беден живот од 50, 70, 80 години, знаете, заради денска, викаат, сега може некој тука да ми замери, ама ќе кажам, ова мисла ми дојде, вика, заради напредокот на медицината, па сега нели продолжен животот. Да, точно, има вистина во тоа. Меѓутоа, имаше една мисла на Фейсбук, што исто така е држи една голема вистина. Вика, медицината, вика, толку многу напреднала, што денес немате здрав човек. Океј. Меѓутоа живееме во последно време, да не забораваме, гревот и последици на гревот, и Елен Вајт спомнува, ќе се јавуваат болести за кои што ќе нема чаре. Едноставно, водачите во овој свет ќе немаат чаре за световните проблеми. Меѓутоа, да не одам во тој правец. Што вели во Римјаните 8, Павле 8, 17 и 18? Ако сме чеда, тогаш сме и наследници. Божи наследници, а и Христови со наследници. Ако страдаме со Него и ќе се прославиме. 18 стих. Зашто сметам дека страдањата на сегашното време не се ништо во споредба со славата која ќе ни се открие нам. Ништо, буквално ништо. Или 2 Коринјаните 4 глава 10. Каде и да одиме, секојаш го носиме Исусовото умирање во телото, па и животот Исусов да се покаже во нашето тело. 11. Зашто ние живите секојаш сме предадени на смрт заради Исуса, та и животот Исусов да се покаже во нашето смртно тело. 16. Затоа не се истоштуваме, па иако се распаѓа нашиот надворешен човек, внатрешниот се обновува од ден на ден. Зашто нашата сегашна лесна неволја ни донесува прекумерно и неизмерно вечно изобилство на слава. И себично би било која би кажале дека е заради наградата му служиме на Бога, а наградата е вечен живот. Не, ние му служиме и треба да му служиме од љубов. А тоа што тој одредил да не награди, тоа е сега негова работа. Знаете, слушнав една мисла. Какви сме ние онака горди по природа, знаете како реагираме кога ќе ни дадат награда некоја овде, во овој свет, во овој живот. Како може да го доживее тоа грешното човечко срце. Па затоа Господ чека не овде, неки на награди таму, кој ќе видиме преобразени. Затоа што знаеме како да реагираме соодветно на награда. Овде не знаеме, за жал. Секојаш тоа делува нашата гордост на некој начин. И второ, зашто така ги гонеа пророците кои беа пред вас? Треба да се радуваме затоа што минатиот пат спомнавме, се наоѓаме во многу добро друштво. Во друштвото на вистинските пророци, како Илија, Елисеј, Еремија и така натаму. А Илија,
Еве самиот пак го спомнавме, е на небо, или е жив, или ја никош не виде смрт. Што сакате повеќе од тоа? Може би и ние, дај Боже да биде така, да бидеме баш таа последна генерација, тие 144.000 кои што нема да видиме смрт. Само едноставно ќе преминеме во вечноста, како што тоа се случи со Илија, со Енох. Овој дел исто сакам да го опфатам, при крај сме. Лука 21, 12, 13, 14. Но пред се тоа ќе стават раце на вас и ќе ве гонат, ќе ве предаваат во синагогите и во темници, ќе ве водат пред цареви и управители заради моето име, повторно го нагласува тоа Исус. 13 стих, и така, ставете си во своите срца, да не се подготвувате како ќе се браните. 14. Тоа ќе ви овозможи да сведочите. Прогонствата против нас, гонењата, навредите, ќе бидат можност да посведочиме за Господа. Минатиот пат читав стих, сега не ми текнува каде беше, но за гонителите тоа е за пропаст, а за прогонуваните тоа е за слава Божја. Можност да го прославиме Бога и можност да сведочиме за Него. А тоа ќе биде сигурно сведоштво дека сме Божји деца, дека сме на Негова страна. И она што минатиот пат само го нагласив, меѓутоа мора да ги прочитаме овие стихови на крајот, многу важно е, нагласено е, ако сме гонети, навредувани заради Христа и заради правда, тогаш сме блажени. Меѓутоа, што ако сме гонети заради некоја наша глупост? Дали тогаш важи блаженството? Односно заради самите. Еве го Андре ми кажува. 1 Петрово 3 глава, 13 стих подолу. 1 Петрово 3 глава, од 13 надолу. И кој ќе ви стори зло, ако ревнувате за доброто? А ако и страдате заради правдата, бидете блажени. Не плашете се, ниту се збунувајте од нивните закани. Туку, значи, блажени сте ако страдате заради правда. Туку осветувајте го во своите срца Христа како Господа, секогаш подготвени за одговор на секого кој ја бара причината за надежта која е во вас, но со крстост и со страв, имајќи добра совест, та оние кои го навредуваат вашето добро поведение во Христа, да се посрамат за она за што ве клеветат, зашто е подобро ако сака Божјата волја, да страдате правејќи добро, отколку правејќи зло. Исто има слични стикови во 1 Петрово 2 глава, каде што се однесува на слугите и нивното однесување кон господарите, но се однесува на ова што го зборуваме, може да го примениме всушност. Вели, слуги, покорувајте им се на своите господари. 1 Петрово 2:18, па надолу. Покорувајте им се на своите господари со целосен страв, но не само на добрите и кротките, туку и на суровите, зашто тоа е благодат, кога некој страда несправедливо и поднесува маки заради сознанието за Бога. Имено каква е пофалбата? Ако трпите, кога ве казнува за вашите престапи. Нема тука пофалба. Но ако страдате и трпите, кога правите добро, тоа е благодат од Бога. Мислам дека ова е јасно, меѓутоа имав желба да го нагласам. Значи, неминовно е за христијанинот да биде гонет, но со Божја помош сето тоа можеме да го надживееме и да го пресретнеме и да го дочекаме во Христова сила. И како што Христос се справил со сите тие ситуации, така и ние, Господ да ни даде сила да се справиме. И не забравяйте оној цитат што го читав минатиот пат, нема време сега да го читам, само да спомнам. Кога се наоѓате во такви ситуации, кога сте гонети заради Христа, не забравяйте дека е Христос до вас. И Христос е на ваша страна и впрочем кажавме, прогонствата се сигурен знак дека вие сте на вистинската страна. Слава нека му е на Бога за овие блаженства, со кои што всушност тој ја започнал само проповедта на гората на блаженството. Јас некако сум во искушение да продолжам и да проучиме цела и баш ме интересира колку време ќе ни треба за тоа и колку саботи. Толку е богата, тоа се 3 глави од Матеј, не знам како ќе води Господ натака, но слава нека му е и за ова до сега. Амин.